Добро, драго ми е што денеска се приклучувам на централниот караван на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија овде во Штип со поддршка и промоција на програмата Во сигурни раце на доктор Сашко Николов, кандидат на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, познат за целиот регион и човекот со кој што во сигурни раце Штип може да продолжи да чекори напред, да се модернизира, да се европеизира, да продолжи развојот на општина Штип. Ние сме горди што ставивме силен акцент на Штип во изминатите неколку години и како централна власт, но и сме горди на политиките на општина Штип, предводена од градоначалникот Благој Бочварски. Се изработија и реализираа 12 километри водоводна и канализациона мрежа, се асфалтира и реализираа над 50 улици во Штип, но се изгради и детска градинка после неколку децении. Бевме сведоци на отварањето на големиот мост во Штип пред неколку месеци. Во постапка се неколку крупни проекти кои што се значени за општина Штип со поддршка на централната власт. Меѓу нив еден од најзначајните проекти за кои што штипјани се сведоци дека се зборува со децении. Но денес, на овој ден, сме сведоци на финализирање на постапката и на тендерската постапка за инвестицијата која што е најзначена во овие неколку децении во Штип. Тоа е браната на река Отиња, која што ќе биде финансирана токму од владата и токму од министерството кое што го предводи досегашниот градоначалник, а сега министер за транспорт. Мене ми беше чест што како министер за земјоделство дадов силен акцент да ја завршиме целокупната документација, постапка и да преку Министерството за земјоделство ја финализираме и финансираме целокупната неопходна документација која што беше неопходна, за да денес збориме за оваа реалност, дека заврши тендерската постапка за избор на изведувач на браната на река Отињ. Но има и многу други крупни проекти за кои што во следните неколку денови ќе зборуваме тука во Штип и ќе го промовираме и кандидатот доктор Сашко Николов, но и неговата програма за следниот период во сигурни раце. Продолжување на градба на многу улици, на затворениот базен, да го заокружиме градскиот стадион. Се работи за програма во која што се предвидени неколку крстосници, се работи за програма која што возможува продолжување на развојот на општина Штип. Затоа сметаме дека граѓаните на 13 декември, после оваа целосно безбедна кампања во вакви околности, со заштита на здравието пред се на граѓаните, ќе возможиме одговорноста на граѓаните на 13 декември да биде со излегување на гласачките места, со поддршка на кандидатот доктор Сашко Николов и да продолжи Штип да се модернизира, да се развива, да продолжат локалните проекти, да продолжи да се реконструира училиштето Гоце Делчев, да продолжат нови патишта, да се реализираат многу нови локални проекти кои што се битни за граѓаните на општина Штип, но и да продолжиме со силната поддршка која што во овој момент ја добива Штип од страна на владата на Република Северна Македонија. Станува збор за крупни проекти, станува збор за проекти кои што се од значење за Штип во овие неколку децении и затоа одговорноста на сите нас, одговорноста на граѓаните на оваа општина е да излезат на 13 декември, да го остварат своето право на глас и да продолжи Штип да биде во сигурни раце и Штип да продолжи да се модернизира, развива, да стане европски град во центарот на истокот, предводен од доктор Сашко Николов. Благодарам.